Центарот за европски развој и интеграција распишува конкурс за фотографии за традиционалната изложба „Со љубов од Битола“ 2017. Оваа изложба годинава се одржува по петти пат, а како и претходните години, темата на конкурсот е европскиот стил на живеење во Битола. И оваа година на конкурсот можат да учествуваат и аматери и професионалци, а целта е преку фотографија да се потсетиме дека убавината е во окото на набљудувачот. Оваа изложба започна како еден обид, еден проект, една идеја на тимот на Центарот за европски развој и интеграција за промоција на тие европски вредности, европски дух на живеење во Битола. И токму и тоа е суштината на оваа изложба, че она што ние го бараме од сите оние ентузијасти на фотографијата е всушност да ни испратат фотографии преку кои што е отсликан тој европски дух на живеење во Битола. Соработници и оваа година се од Фотокино клубот од Битола, кои со својата професионалност ја поддржуваат изложбата и се дел од стручното жири кое врши селекција и наградување на фотографиите. Повикот е отворен, како што спомнав претходно, за сите оние кои што се љубители на фотографијата и сметаат дека имаат фотографии кои што едноставно раскажуваат некаква позитивна приказна за Битола. По некои правила, пропорции, значи, пропозиции, значи, секој учесник може да испрати три фотографии, меѓутоа на стручното жири останува, да речем, правото да ги селектира тие фотографии и да избере кои фотографии ќе бидат дел од изложбата „Со љубов од Битола“. Конкурсот ќе биде отворен до 17 јули 2017 година, а избраните фотографии ќе бидат дел од изложбата „Со љубов од Битола“. Наградени ќе бидат три фотографии, а и годинава изложбата ќе има хуманитарен карактер.